Слушнав дека си тажен, си загубил верба, си станал лажен. Затоа јас сум тука за тебе, да знаеш јасно колку си вреден. Среќа и љубов во секој човек, за подобар свет во овој наш век. Дали сте се заинтересирале за подлабоки и суштински теми? Дали сте предпоставиле колку е важно како се храниме? Дали спортувате, пеете, танцувате? Дали се запрашувате како да си го направите животот посреќен? Дали сте ја започнале потрагата по себе си? Емисијата која ќе ви даде идеи и мотивација, која ќе ве разбуди и насочи по патот на вистинските вредности. Тоа е новото кул и младите веќе го живеат. Бидете своји, пронајдете се, следејќи ја новата емисија исполнета со среќа. Со љубов, Стефанија. It was 1992, a year with presents. She was born, baby, to this world to represent. She was running, baby, trying to find true love. Then she went up, down, hoping to get it, maybe. Then she sings all night long. Then she screams to stay strong. To find true love isn't easy, baby. Hope you'll get her this day. Do you remember that year? His mom was staring at him, telling the biggest secret, different of lies. He was running, baby, trying to find true love. Then he went up, down, hoping to get it, maybe. Then she sings all night long. Then she screams to stay strong. To find true love isn't easy, baby. Hope you'll get her dizzy. Then she sings all night long. Then she screams to stay strong. To find true love isn't easy, baby. Hope you'll get her dizzy. They knew one thing, they'll catch the stars. They knew one thing, they'll catch the stars. They knew one thing, they'll catch the stars. They knew one thing, they'll catch. Then she sings all night long. Then she screams to stay strong. To find your love isn't easy, baby. Then she sings all night long. Then she screams to stay strong. Find your love isn't easy, baby. Find your love, find your love, find your love.
Слобода. Тема која несомнено секој ја посакува и на различен начин треба да се ја создава. Денешното издание е посветено на адреналинската слобода како начин на живот кој моторџиите го живеат, поминувајќи дадена бројка на километри и создавајќи многу нови пријателства. Предрасудите и ставовите околу оваа тема ќе ги разрешиме и појасниме токму денес. Мои денешни гости се моторџиите на Мотоклуб Конзули од Битола, заменик председателот Илија Банчотов, портпарол на клубот Ѓорги Ѓоргиевски и член на клубот Борче Гацовски. Епа, добре ми дојдовте во мојата емисија, која, како што споменав предходно, сака да зборува за слободата, затоа што вие всушност сте представници на еден мотоклуб кој секако има за цел да ја покажува слободата на некаков начин. Пред се, добре ми дојдовте. Ќе започнеме од вас, Ѓоко, можеби затоа што сте највозрастен од тука. Добро вечер, највозрастен. Па, на која возраст сте всушност тука сите? Или не се дискутираат годините? Не ги криеме годините, него јас сум убедливо најстар од сите, највозрастен што велите, 66 години. Машно, да сте здрав и жив. А желбата за мотор е од 7 години. Од 7 години? 7. И како започнавте? Малку... Па бев тоаш прво оделение, да речем, кратко. Татко ми тоаш купи мотор од Германија, го донесе во Битола, јас се возев тоаш... На 7 години? На 7 години. И после како учев, растев и така натаму, па започнав... А смееше да се вози мотор на 7 години? Не возеше, татко ми вози, дори и паднав, ме исфрли мотор. А мотор. тоа некакво малечко моторче или? Не, голем. НС, тоа е стари мотор за НС 250 кубици. 250 кубици? Германија дојде нов и од тоаш таа љубов. Али да искористам љубовта тек после многи години, пред 10-15 години отприлика активно. Колку години активно возите? 15? Па од 15 години. Епа вака, кажете ми ја вашата приказна околу клубот Конзули, затоа што нели ние како битолски град заслужуваме да имаме едно такво име, моторџиско име тука. Кажете ми што се случува со Конзули, која е вашата идеја? Како започна прво пред се? Прво започнавме, десетина мотори се собраме, отидовме во Витолиште, имаше еден прилепски клуб кој организираше мотособир од цела Македонија. И на тој мотособир учествува многу клубови од повеќе градови. Кога таму се представува, ние сме од Делчево, тој клуб, ние сме од Богданци, тој клуб, ние се гледаме, се чудиме и си велиме, а ние што да кажеме. Скажеме, јас издевам, тоа да речем како, дева, ние сме од Битола, ти игрови. Така би текна тој што, секундарно. Заврши таа церемонија и после, да не речем дека, скоро да си степаме целија, како не ни е страм, таков град. Се од Делчево, не знам, села таму кажуват, за клуб ние да немам клуб. Ке формираме клуб, таму што се договори. И почна таа иницијатива во Битола и така ентузијасти што бевме повеќе души, па малце по малце не разбра битолчени моторџиите и така дојде до договор кај што се одбери прави наслов, името Конзули. Од кога постоите како Конзули? 2011. Па значи млад клуб е во секој случај. Млад, 6 години не е баш млад, тоа е доста искуство. Но на вашето возачко искуство, како што кажавте... Бевме самостојни, така, значи сами возиме или другари, појде два мотори возиме, вака е, друго кога не организирано возиме, понатаму да... Која е структурата на Мотоклуб Конзули? Како сте подредени? Па, ние сме здружение, значи, регистрирано здружение, со сите како спортско друштво.
структурата постојат органи, значи собир, главен е лидерот, па него заменик лидер има, значи 5 души се, да не речеме одбор, портпарол, благајник и обезбедување. Останате се членови во клубот, број негде околу 20 и неколку, 24-5 души. Машалла. Доста е тоа. Ај, притискаме да не мораме по секоја цена да примиме. Затоа што поголем е ризико со повеќе души, е ризико голем или лојалноста, или сите други понатаму во текот на емисијата може да кажеме. Какво е искуството за таа лојалност која ја споменавте? Дали имаат воопшто мотокултура нашите сограѓани? Па добре, и заменик председателот е еден од најискусните моторџи, па тој нека. Иле, можеш да ми кажеш кое е твоето искуство, значи со нашите сограѓани моторџи? Мотокултурата и лојалноста на ниво на Македонија, да почнам со мотокултурата, ево се движи кон позитивно ниво, јас сум среќен што има, например, денес во почетокот во Македонија, например, имаше помалце како организација на мотособири, да речем негде од 2008 година почна да се движи кон поголема насока. Например, имаше 2-3 собири на ниво на Македонија, интензивно почна да се движи нагоре, откако почна да се отвори сајтот мотори. И, например, во тогашно време се организира собир ноктни волци, потват, и 2008 веќе почна да се првата тура, мототура Риово на овој регион. И тогаш имаше, да речеме, посетеност на ноктни волци. Пред 2007 имаше скоро 1000 мотори на едно дефиле, да речеме, низ Скопје. Сите беа во едно купче. Да. То беше добро, али сепак сега за разлика во тоа што сега, да речеме, сега ова 2017 имаме секој викенд имаме по еден собир, пошто почна да се развиват и клубовите, многу клубови ви се отварија со тоа. Значи зголемена е бројката во секој случај. Тоа да речеме, имаше неколку собири на ниво на Македонија, сега има многу повеќе. Кажи ми твојата приказна. Кога започна да возиш мотор? Мојата приказна е слично нешто како на Ѓолко. Исто благодарение на татко ми се разбои љубовта и ентузијастот и чивијата што викат благодарение татко ми, тој купи нов мотор. Тогаш ме водеше, бев мал. После купи мотор за мене, па за него, па уште еден за мене, па уште еден за него и така. И веќе активно возам многу години, од 90-та. Браво. Која е твојата улога, можеш да им кажеш на нашите гледачи, во клубот Конзули? Заменик председател и се грижиме јас, да не сите еден за друг се грижиме, без разлика дали сум заменик председател, нема никаква врска. Да, нема на кој што да му даде, секој треба сам си е свесен, секој својата улога си е. Важно е од нас да возиме, да организираме манифестации, да помагаме се што може. Во позитивно смисло. Добро, ме интересира Борче, неговата приказна, да ни ја раскаже како член на мотоклубот. Како член или како почнав да возам? Па како член на клубот, која е твојата улога прво, затоа што зборувавме за клубот, а потоа ти кога започна да возиш? Па јас како член на клубот, како и сите членови ние допринесуваме за клубот. Па
Зависи, имаме ние поставено некои задачи, пример, напред, тоа треба да се направи одредено и секој задолжено секоја задача си има пример. Зависи за турата, кога ќе одиме на тури, за средување во клубот кај што ни се просториите, такви работи. Од кога си член ти на конзули? Јас сум 4 години член на конзули. А од кога возиш? Кажи ми това да приказна. Мога да приказна 10 години, прв мотор автоматиче со педала. И од тогаш наречам. А сега возиш? Сега возам Honda 1800 кубици чопар. 1800 кубици. Тоа значи дека можеш слободно да си патуваш низ Европа. Па патуваме, да. Се договараме сега. Дали правите такви тури, да? Па правиме, се договараме. Сега за мај обевне Грција, Левкада. Сега имаме план да одиме Србија и септември Хрватска во Пула тура имаме наводно. Договорено е, само не знам колку мотори треба да. Не е ли заморно долго време да се патува на мотор? Или правите паузи во секој случај? Па мора пауза, зависи. Зависи од турата, пример, колку километри си правим пример на 100 на 200 километри, 5 минути, 10 минути пауза, зависи од дестинацијата која ни е. Одлично. Се враќаме, Гилко, на вас. Кажете ми, што се случува околу мотособирите? Во смисла, дали тој што оди на мотособир треба да биде член на некаков клуб или може секако да посетува и самостално одреден моторџија? Не мора прво да биде член, тоа е слободно, кој сака може да дојде. Околу мотособирите, гледајќи ги тие низ Македонија и понатаму низ Србија, низ Грција, низ Хрватска, и ние веќе и годинава ќе правиме седмиот собир во село Трново. Од овие собири имаме едно искуство кај што имаме страшно многу пријатели, многу моторџи на кои не посетуваат и да не речем нашиот начин на живење е слободно живење и братско живење. Да видиме да се сакаме, не гледаме ние раса, вероисповед и така натаму. Одеме во Скопје на собир кај што албански клуб организира, например, кај што организира грчки клуб, значи не собирите како ги правиме. Тоа е една манифестација кај што во тие ден-два дена се дружиме со сите наши пријатели, се видиме, дискутираме околу техниката, претежно за моторите, кои како новости има и што е битно. Вечерта дружењето е уште подобро кога си има организирана музика до касните сати. И за нас, за тие што организират тој собир, е мачно, меѓутоа ние како конзули исклучително добро се имаме организирано, да може слободно сите наши членови да пофалат секој задача што има, нема воопшто да потврди, да речеме некој инцидент да се стори, никако тоа нема. Зато и самото членување во клубот, и самото доаѓање не може да дојде наеднаш, да стане член, да го носи елеко. Тоа треба да се заслужи. Тоа ти е како кај ловџиите имаш на година дена на проба. Загари да проба. Кои се бркаат, нема да пукаат. А кај да се исто тој новиот член, млад, постар како да биде, да го осетиме дека е наш брат, дека стварно е лојален, дека душата ќе ја даде за клубот. А што се случува со сестрите, женските возачи? Има и неколку женски возачи кои за жал не може стално да дојдат со нас, али ние не ги разликуваме, тие се наши сестри, така. Точно сакам да ја искоментирам таа предрасуда која се уште постои кај нас за жените возачи, затоа што исто така јас сум млад возач на мотор и се судирам со тој проблем, затоа што ме гледаат како да сум дошла од Марс, кога ќе слезам од моторот, ти си од тука, од Битола, чудно е. И што се случува, колку
колкафе грубо кажано бројот на жени кои возат во Битола? Мале? Вака, не само за жени, него воопшто за моторџиите. Се уште преовладува мислењето дека ние сме бајкери кои сме лоши. Да, и тоа сакав да го искоментираме. Дека сме ние лошите луѓе. И кај ќе одиме правиме бела. Што воопшто напротив. Упорно се докажуваме хуманитарно гледано. Упорно се докажуваме другарски гледано дека ние не сме тие што се во светот, кои се занимаваат со трговија, со недозволени средства, дроги и така натаму. Например, нема ние во Трново, може со гордост да го кажувам, во Трново тие клозетите што се нови, тие цели од темел ги рушиме, ние ги направиме. 2,5 месеци работевме на нив сите. Добро, со донации од тој бетон, од тој дрво, од тој ова, главно направиме. Имаме последна манифестација кај што низ пелагониските села, неколку села на најсиромашни фамилии, преку градоначалници да учиме кои се тие, но однесоме поклони во вид на прехранбени производи, па да не ви кажам што имаше дече таму кај што нема видео чоколадо. Зборам да ни цела Пелагонија. И такви работи. Детски градинки и така. Од каде дошла таа искривена слика за моторџиите? Може би тоа е некој амерички филм што Точно. на телевизијата се прикажува на таков начин. Точно, видите, имаш многу филми со моторџи што се со бајкери. Филмот ќе прикаже, например, доаѓа на бензинска пумпа, сите мотори доаѓаат, си танкираат бензин, влегат во таа сам постол што е, си земат тоа што му треба, чоколада, виски, да останете работи, и се заминуваат. И како дојдат имата? Дека дојдат бандити, да направи аршум, а ние тоа не можеме да помислиме. Немаме шанси. Јасно. И ние всушност и како народ сме малку поинаку воспитани. Во нашиот клуб поголовно. Ако малце има ексцес, значи не разборам од основни работи. Не азелка цигата, нема да возиш. Да, кажете ми за тоа со правилата и прописите, колку гледате да ги пазите? Премно. Ако пред да тргнеме на некој место, дестинација кај што треба да одиме, прво детален преглед на сите да имат обавезна основна опрема. Прво кациги, нараквици, вентијаги, со налактици, со тие работи, заштити. Второ, дали моторите им се исправни. Трето, нема шанса некој да се пробни, да нема возачка, например. Така, не дојде пред така нещо. Или не тргна колоната воопшто. Објаснете ми како сте распоредени кога возите. Тоа не го споменавме. Па, имам бројки. Сите си знаеме бројките. Например, број 1 вози Лидеров, број 2 Замеников, број 3 сум јас, Боро, например, обезбедува последен вози. И стално така. Значи, секој си знае за кој мотор ќе се вози. Дали се преминувате, дали има такви работи? Меѓу нас нема преминува во одредени ситуации, да речеме некој подлог, равен пат, малце адреналинов, скокотка и бара некој ќе одзгазни. Ама не е ли тоа опасно? Меѓусебен натпревар. Како писта да биде, да не е тоа да загрози саобраќајот. Се вози цик-цак претежно, тоа е цик-цак за да можеме. Правила се тие, обавезни правила, оддалеченост е обавезна, да може да останат и коли, камиони, да не претицате или да претицаме. Така да, ево, до овој момент, до кај што сме отишли, ниеден, ама баш ниеден инцидент. После милиона другарство се гледа, кај што еден да креди раката, сите застануват. Дури не се изврши проверка што е проблемот. До сега сме многу задоволни, мислам, сите. Колку души сте возеле најмногу до сега? Па, најмногу 20, 24. Сите заедно? Сите заедно. Тоа е многу интересно. Тоа е интересно, тоа кога по 50 метра, кој ќе му гледате раздали, тока цела колона, тој напред што вози после, тој да чуме чистачо, прилика,
Ја сам, нема пред мене никој. Пред него нема никој, ама и тој насочува од таа страна, спротивна страна, доаѓаат коли да трга на страна малце да се грижиме за безбедност. Многу. Јасно. И одредуваме брзината. На која брзина се вози константно? На автопат, 100, значи, таму 120 дозволи, 100. Строго по знаците, по совреќаните знаци строго. И знаците обавешто. Ако одржиме, ево, воземе на прилика и во Грција, пише радарска контрола, а патот немогуче и прав. И намалваме на 80, и разни коли да терете, возете. Ете, почитуваме дека има контрола. Познаци, мислам, исклучително. До сега ни еден инцидент повторно. Прекрасно. Кажете ми, затоа што ги споменавме и што споменавме искривената слика околу моторџиите, колку моторџиите пијат алкохол при возење? Тоа е сега индивидуално. Не сме цвеќе за мирисање, меѓутоа доека се вози, нема шанса некој да видиме со шише, со чаша. Фала Богу, уште при возење со шише. Не, може да се прави пауза, па пак ќе се види да тоа нема шанса. Тоа не може да се случи. Нема, точите сме пиваджи, претежно. Пивопийци, што викат. Сега колку пиво? Ме интересира дали може воопшто таа пијачка алкохолна да се замени, пример, со вода, со некаков сок. Значи, зошто постојано мора да се пие пиво на тие собири? Мислам дека многу барате. Не бараме. Може да намалиме. Може да намалиме со пивото. А да натераме некој сок сосија да пие, не знам. Борче, ти што сметаш на таа тема? Па, сок. Секој за себе си мислам, и да надобро за нека безбедност на прво ниво кај нас, секогаш. Кој ќе одиме на собири, пример, и има еден, однапред одвредваме човек, ги собира кучевите и нема возење пример. Од напијам нема возење. Ако се напиете, значи не пиете. Тоа ми беше следно прашање, затоа што на собир, нели, ќе се расположиш, ќе се олабавиш и кога се враќате, кога се прибирате дома? Обично ние одиме со спиење. Тоа е веќе подруго. До касно собирите обично се, одиме со спиење и затоа не се вози. А тој што се враќа, алкохол не пие, не. Може едно пиво така, после на сокче или на вода. Јасно. Да. Да, или? Да се надаврзам во врска со враќањето. Например, одиме вистина и оставаме моторите и нема мрдани клучајте, тоа е. Веќе почнува забавата. На забава се знае што се прави. Некој ќе се напие пиво и тоа е една врста слобода што можеш да си ја дозволиш, како што е слобода самиот мотор што ќе возиш. Тој што ќе остани вечерта, некој може да остане до сабајле, да речеме. Ќе се замоавете, таму има пријатели со едни од 5 минути, со други од 10 минути, цела вечер може да оди. И другиот ден имаш мамурлук за сабајле, за возење. Таа група што легнала порано, да речеме што си завршиле порано со забавата, се спремни од сабајле најчесто од 9 сата, се спремни за тргнување, тие што заостанале, може. Еве, например, јас, ако останам, не сум способен за возење, тргнувам. Ако заостанам многу поиќе сати од колку што треба и тргнам, веќе најчесто сам се враќам кога ќе сум во таква состојба и осетам дека не сум способен за возење или ако ме фати вечерни часови мават фароите во тебе, веќе се осеќа одма ово. Жмигавец од десно, ја фрлам ја фрлам вреќата на земја кај што ќе се најдам или на првата бензинска и спијам, да. Ќе отпијам 2-3 сати или ако сум во град, спијам и на клупа и не ми е гајле. И потпирам нозете на мотор и тоа е веќе една врста слобода. Како што разбирам, сите тргнувате заедно, ама некако тоа враќањето тешко е за назад заедно. Така некако. Не така, најчесто одиме во поголема група исто заедно. Договор се прави секој. Значи договор се. Ама во недела да речеме сите имат некои семејни обврски со фамилиите, некои иди да речеме без сопругата, повеќето моторџи практикуваат од сабајле во 9 сато, веќе ги палат моторите. Да си се примерни во домот. Да. Значи слободни сте како што разбирам, но сепак до граници.
И тоа ми беше и целта на емисијата, да пренесеме дека всушност ние можеме да бидеме слободни, дека ние можеме да си дозволиме некои работи кои спаѓаат во слобода, но секако таа слобода да си има една морална граница и да не води по патот на на вистинските вредности, затоа што сме се загубиле инаку. Можеме да претераме и веќе тоа да не носи на погрешен пат. Уште едно прашање имам. Дали се одбира типот на музика на самите собери? Затоа што јас како музичар секако ме интересира дали јас ако отидам некаде ќе се отрујам од некаква музика или ќе се чувствувам убаво. Дали се одредува типот на музика? Обавезно. Тоа е многу битно, затоа и подпредседателот главен одговорен уредник за таа страна се бира. Знаете, рок-н-рол ние во душата. Музиката не да обавезно е да одбираме него, внимаваме да биде добра, сакаме на сите да биде добра. Нема тука сега да речеме некој, како да кажам, турбофолк? Турбофолк, во главно бе рокер. А сите сте рокери кои возите или си има по некој скриен турбофолкер? Сега, значи, за бајкерите тоа важи, нас чавка да ни озеде паметот. Така да ни оде. Ние или сме рокери и бајкери или не сме. Точно така. Тоа е. Прекрасно. Ви благодарам секако на гостувањето, но пред да ви испратам, ќе ви испратам со музика, затоа што завршивме со музика. Повелете мојот албум Ретроперспектива. Секако дека ќе се најде по некоја рокерска песна и оваа песна всушност која ќе биде во емисијата е точно во ваш стил и по ваш вкус. Вие, мои драги гледачи, се надевам дека ќе се опуштите можеби и ќе ве инспирираме на овој начин и можеби некој ќе земе да полага за возачка, за мотор и се надевам дека жените ќе се инспирираат поготово да започнат да возат мотор, затоа што секако треба да се подигнува веќе свеста за мотокултурата. Не само во Битола, секако во Македонија. За да бидеме слободни, најпрво треба да се спознаеме себе си и да си дозволиме живот без општествени ограничувања, бариери и предрасуди, но имајќи го во предвид моралот. Тоа јас би го дефинирала како слобода низ висок морал. Да се збогуваме со егото и да го поканеме мирот во нашата душа. Да и дадеме предност на среќата, токму онаа детска среќа која не потсеќа на вистинските вредности. За да бидеме слободни, треба да го победиме и високо да се издигнеме над стравот. Да веруваме дека доколку не се водиме со конфликтна логика, сме под Божја заштита. Откако се соочиме со двете страни на животот и го допреме дното, како благодет доаѓа духовното просветлување наречено среќа. За да бидеме слободни, треба да се задоволиме со малку, затоа малку еден ден да стане многу вредно. Да избегаме од материјалните канџи на денешницата, за дури тогаш да станеме најбогати на целиот свет. За да бидеме слободни, треба да постигнеме баланс на телото, душата и духот. За да бидеме слободни, треба да учиме и да истражуваме, за да можеме да споделуваме и да просветлуваме. За да бидеме слободни, треба да се водиме според вистината и без да стравуваме, гласно да ја говориме. Препораки за покачување на телесната тежина од дипломиран нутриционист Елена Чороловска. Испостете го телото 3 дена. Со тоа ќе ви се подобри варењето на храната, а воедно и апсорбцијата на хранливите материи. Потрудете се да имате редовни оброци во текот на денот и да ги промените навиките во исхраната. Кога веќе се наоѓате во состојба да сакате да покачете на телесна маса, значи дека моменталниот начин на исхрана не ви одговара. Барем еднаш во денот имајте оброк кој ќе се состои исклучиво од свежи плодови, особено сладките овошки. Дајте им предност на сушените плодови.
Одбирајте плодови кои се богати со скроп, а воедно може да се конзумираат свежи, како на пример цвекло, морков, сладок компир. Хранливи, богати со скроп се легуминозите, гравот, леќата, грашокот. Јаткастите плодови и семињата да бидат застапени во секојдневието, најмалку 4 часа пред конзумирање, бидејќи така сувиот плод оживува, во него се будат ензимите, па се зголемува апсорптивната моќ и целосно ги добивате нивните благодети. Авокадото е плод токму за оние кои не сакаат да внесат многу храна, а сепак ќе бидат нахранети. Изобилува со хранливи материи, но не треба да се конзумира премногу често и во големи количини. Може да се додаде во секоја салата, на парчина или како дресинг. Стекнете навика да секојдневно исцедете свеж сок или измиксирате свежи плодови во комбинација со зелено лиснат зеленчук. Така добивате оброк кој полесно се апсорбира и ќе бидете сигурни дека секоја клетка од вашето тело ќе биде нахранета и енергична. За тоа ќе придонесе и хлорофилот од зеленолиснатиот зеленчук, кој воедно ќе влијае за подобрување на крвната слика. Овој вид на оброк е препорачлив кога имате активен ден или сте изложени на поголема физичка активност или сте подолго време надвор од домот, би можеле да го понесете со себе. Ако и после еден месец не добиете на телесна маса, тогаш изоставете го од исхраната зеленчукот, освен зеленолиснатиот. Покрај главните оброци задолжително воведете и ужинки, 1 или 2 дневно. Во нив можете да го вклучите и авокадото. Не ја изоставајте физичката активност. Дневно практикувајте да одвоите 20 до 30 минути за истегнување и 30 до 60 минути тежински тренинг, во зависност како ви дозволува здравствената состојба, но да обрнете внимание на одморот и да имате добар сон. Практикувајте се што придонесува да се чувствувате енергично и редовно изложувајте се на сонце во период од денот кога е безбедно. И не заборавајте да ја проучувате храната, за да би можеле самите да си составувате идеален оброк кој ви одговара за моменталната состојба во која се наоѓате. She
Да ја подигнеме свеста и да немаме предрасуди кон жените возачи на мотори. Адреналинот може да биде проблем и кај младите кои го користат за себе докажување. Тој дури може да биде и штетен по живот. Слободата понекогаш треба свесно да се контролира за да може да се постигне нејзиниот вистински ефект. Со љубов, вашата Стефанија. Слушнав дека си тажен, си загубил верба, си станал лажен. Затоа јас сум тука за тебе, да знаеш јасно колку си вреден. Среќа